Пакомак е компанија која што е основана 2010 година за управување со пакување од отпад, поред законот, законското решение кое што беше донесено тогаш. Но најчесто граѓаните ја препознаваат како Пакомак компанија за пластични шишиња, сега и за стакло. Што би кажале повеќе за Пакомак? Пакомак е основан во декември, ноември поточно 2010, почна со работа официјално 2011, кога стапи на сила и законот за управување со отпад од пакување. Основан е од 11 компании, генерално од прехрамбената индустрија, пијалоци, пиварите, водарите, винариите, фабрика за две фабрики за масло имаме кај нас. И не е ние само за пластични шишиња дејноста, собирање и хартија, туку според она што имаме уврска да го правиме е да собираме и лименки, метален отпад што не е алуминиум, композитни материјали, како што се тетрапак пакувањата, стакло и дрво. Значи, вкупно 6 фракции, освен пластиката и хартијата, имаме задача да собираме. За оваа година, 2023, имаме цел да собираме и однесеме на рециклирање 60,2% од она што компаниите што се наши членки го пуштат на пазарот. Тоа е отприлика некаде нешто помалку од 50.000 тони годишно што го прибуваат кај нас, што значи дека ние треба да собираме некаде околу 30.000 тони од тоа, 60% и да го однесеме на рециклирање. Различни фракции, хартија, пластика, стакло, вкупно околу 30.000 тони. Какви се искуствата низ годиниве? Значи, какви беа на почетокот, какви се сега? Дали е зголемена свесноста на компаниите, бидејќи во последните години се промовира значењето на циркуларната економија, односно произведување на што е помалку отпад, или пак како нус појава да биде отпад кој што лесно може да се рециклира. Дали има разлики од тогаш до сега за состојбите во Македонија зборувам, а и општо искуства да во светот? Па има, ако гледате во однос на 2011 кога почнавме споредбено со сега, да речеме тогаш собиравме околу 6200 тона годишно, сега собираме 30 тона. Компаниите поредовно пријавуваат и плаќаат и сваќаат дека треба да плаќаат за отпадот кој го создаваат од своите производи, што на почеток беше тешко да го прифатат. Инаку рециклирањето е не е прва работа што подразбира да биде во циркуларната економија. Прво треба да го намалиме отпадот и во таа насока многу фирми што порано имаа потешка амбалажа или пакувања, гледаат да ги намалат пакувањата, да речеме порано беше нормално 40 грамско шише за вода, за сокови, денес имате води што од литар и пол, што полнат во 22-3 грамски шишиња, значи го намалиле количеството на амбалажен отпад, и голем дел од нив сваќа дека мора да прават пакувања кои ќе бидат рециклабилни, пошто имаше и се уште има пакувања што не се рециклираат, едноставно што е полесно да се однесат или на горење, енергетски да се искористат, отколку да се рециклираат. Така да прво е да се намали отпадот, второ е да се прават пакувања што може повторно да се употребат. И дури на трето место во таа хиерархија на циркуларната економија е рециклирањето. Сеја она што не може да се реупотреби, да се однесе на рециклирање, повторно се создаде ист производ по можност. Не е нешто друго. Така. Генерално ние се соочуваме и со отпад кој што не е само во рамки на дејноста со која што се занимава Пакомак, да речам, имаме многу отпад кој што не влегува во рамки на тој закон. Дали сметате дека се потребни нови законски решенија кои што ќе ги стават во системот и отпадокот од храна, дрво, не знам, некои други отпади кои што ги гледаме наоколу во градот? Пакомак е фирма регистрирана за управување само со отпад од пакување, но има компании што се регистрира како Пакомак, кои се регистрирани за управување со електричен и електронски отпад, значи тие се грижат за тие типови отпад, отпадни монитори, телевизори, фрижидери, шпорети и така натаму, ситна електроника. Има компанија што се регистрирани за отпад од батерии, малечки батерии од коли. И очекуваме има законски решенија да се формираат уште и компанија што ќе се грижат за моторни масла, управување со моторните масла, кои се исто така голем проблем од сите сервиси за коли, механичарски работилници, компанија, тоа очекуваме да се формира следниве 12 месеци веројатно,
компанија што ќе управува со отпадните гуми, и тоа е дефинирано во закон. Имаме многу отпадни гуми во Македонија, и секоја година се создаваат, и компанија што ќе управува со текстилниот отпад. Бидејќи имаме доста отпад од фабриките што се текстилни, но имаме отпад како граѓани што стара облека, по дома нешто што исфрламе, што е исто голема количина. Така да, освен отпад пакување, со закон се регулирани и другите отпади, се има посебен закон за опасни химикали. Така да, во делот на законска регулатива, нас не ни недостасува законска регулатива, кај нас е генерално проблем имплементација на законите и почитување, да важат за сите. И тоа е не само во нашиот сектор, тоа е генерално проблем на државата, да се почитуваат законите и законите да важат за сите. Тоа ми беше, мислам, врзано ми е со следното прашање кое што се однесуваше на законската регулатива, но всушност, што е потребно, па според вас и според вашите искуства, бидејќи многу често посетувате и други земји, имате размена и со странство во однос на искуствата и слично, што е потребно за да во оваа земја и фирмите, значи, произведуваат помалку отпад, како да се мотивираат, како да ја одбираат Македонија како дестинација, бидејќи многу често дел од фирмите ја одбираат Македонија како дестинација за инвестиција, затоа што дел од законските регулативи па и не се почитуваат или се прогледува кон прсти, и како да го средиме целокупниот отпад, значи гледаме дека и домаќинства да не функционираат, значи никако да се вклучат во рециклирањето. Што е потребно и круцијално? Генерално тоа е сложена, многу засегнати страни има во цела ова работа, значи спомнавте некои од нив, домаќинства, институции, компании. Домаќинствата мислам дека сакаат голем дел, се уште не сите, но сакаат да селектираат доколку имаат можност за тоа. Има компании, да речеме, која сме веќе кај бизнес заедницата, се уште добар дел од компаниите, би рекле, ние според нас најмалку 30% од отпадот што се пушта на пазарот, преку пакувањата на фирмите, за тој отпад се уште никој не плаќа. Компаниите не се во ниту еден систем, не финансираат ниту еден систем. И ние тоа го истакнуваме не само како Пакомак и преку Стопанската комора, каде што се членови и други компании од Пакомак, дека мора да се најдат тие, ние ги викаме фрирајдери, компании што никада не плаќаат, а пуштаат отпад на пазарот, не финансираат систем за собирање. И ние пробуваме колку можеме како компанија тоа да ги најдеме тие фирми, но мислам дека пред се институционалната поддршка тука на инспекциите е многу битна, бидејќи таков не нас менталитетот, додека не влезе инспекција, сите мислат дека се права дека не знаат дека постои таков закон, ја и постои 12 години. За споредба во Македонија се собира за дело за управување со отпад од пакување, сите компании, во моментов има 3, како Пакомак, се собираат отприлика не повеќе од, би рекол, 2 и нешто милиона евра годишно, што ако го поделите со број на жители, негде доаѓа, пошто ние реално 1,5 милиона предпоставуваме дека живеат стално во Македонија, другите се надвор, значи доаѓа некне помалку од 2 евра по глава на жител се собира за управување со ваков систем. За споредба, во Бугарија се собираат 6 евра по глава на жител, во Германија 12, не знам, во Грција 8, така да секојаш кога збориме и ние како граѓани и како фирми која се жалиме дека ни е несредена, дека сакаме почиста животна средина, на крај се сведува на фактот колку пари ние всушност трошиме за тоа. И ќе видите дека ние трошиме 10 пати, не 10, ама 6-7 пати помалце по глава на жител, значи не во апсолутна бројка, помалку од Германија. А сакаме да не биде чисто како во Германија. Трошиме, не знам, од Словенија 3 пати помалце, сакаме да не биде чисто како Словенија. И она што ако порака ние го збориме и до градоначалниците, и до институциите, и до фирмите, е дека ако сакаме на вистина правилно управување со отпадот, не само отпад од пакување, комунален, спомнавте храна, не знам, електричен, електронски, дека тоа чини пари. Не се тоа некои големи пари, по глава на жител ако ги ставиме парите, но чини пари кои треба навистина убаво да се менажираат и управуваат, и тогаш ние многу брзо ќе дојдеме до стандардите на Германија, да кажеме.
12 евра по житвата, значи Македонија ќе собира 15 милиони евра, 16 милиони евра. Годишно е веќе со 16 милиони евра. Секоја година вие кога ги вложувате во селекција, во подигање на јавна свест, во едукација по училишта, брзо ќе се случат промените. Така. Низ годинива имавте доста активности и по училиштата, пошто спомнавте едукација, и во училиштата, и на јавни површини, на различни места. Што се идните планови? Што всушност очекурите ги планирате во иднина, особено насочено кон циркуларната економија? Да, ние правевме многу настани и се уште сме фокусирани на најмладите како најподатни за промени и да им се вгради уште како мали навика за селекција на отпадот. До сега баш правевме некоја анализа, сега пред неколку недели сме поставиле над 2700-800 контейнери низ државата за селекција и преку 10.000 канти за селекција. За споредба, за комунален отпад во држава има околу 10.000 контейнери. Значи ние веќе најмалце за 30-40% сме направиле плюс капацитет за селекција на отпада, што значи ги растаретува волумена за собирање на страна на комуналните предпријатија. И мислевме порано дека ако поставите контейнери, многу природно граѓаниве ќе си селектираат, што не е така, бидејќи и да имаат контейнери, фрлат несоодветен отпад и во контейнерите за отпад од пакување, фрлат комунален и така натаму. Така да сватевме дека и подигањето јавна свест е многу паралелно треба да оди, да не речам дека подигањето јавна свест е прво, бидејќи ако немате јавна свест, џабе ви инфраструктура. И она што сватевме е дека е убаво на граѓаните да им дадете некоја стимулација, мотивација, финансиска плюс за да тоа го прават. Не го прават сите ради тоа, но генерално има голема структура на граѓани што очекуваат нешто да бидат наградени. И почнавме со концептот на повратни вендинг машини, каде што сега имаме 25 поставени во Скопје, во супермаркетите Tinex и Vero за сега. Планираме тоа да го прошириме до крај на годината со уште 30 нови машини, каде што собираат пластика и лименка пред се, и тоа е чист материјал, бидејќи не се меша со друго ѓубре од контейнерите, и е многу погодно за повторно производство и на лименка, и на пластично шише. До сега, генерално, пластичните шишиња се произведува нешто друго, што не оди повторно во храна, се произведува, да речеме, полиестерски влакна за мебел, индустрија за автомобилска индустрија, за во колите, седиште и така натаму. Сега веќе интенцијата е да се од шише повторно се произведе шише и со собраната пластика од овие машини, навистина тоа и може да се направи, што е во контекст на циркуларната економија. Ова е поскап модел, бидејќи ние на моментов на граѓаните им враќаме за едно шише еден поен, што е отприлика 0,5 динари по шише, и тоа е реално вредноста на материјалот, доколку граѓаните го земат, ја земат кесата и однесат во било кој отпад што откупува пластика, ќе добиат од прилика толку. Некојаш 10% плюс, 10% минус, а дека имаат можност близко до нивниот маркет, тоа да го направат на помал обем, 5-10 шишиња, не вера да соберат цела вреќа, и да добиат иста вредност на материјалот. Значи, сега пробуваме да ги стимулираме граѓаните со некој плюс мотив, и имаме разбирање кај некои општини и општината во која машината дочествува со плюс пола денар или денар, така да на крај веројатно очекам за 2-3 години да добиеме сума од денар и пол до два, што граѓаните ќе добијат како награда, екстра пари, не е депозитен класичен систем кога давате ваши пари на почеток кога купувате шишето, па ви ги враќаат вашите пари, туку добиваат екстра пари за тоа што го селектираат отпадот. И тоа ќе биде добро, пошто кај да ќе дојдеме да плаќаме колку создаваме отпад, толку да платиме по килограм и како домаќинства, така да ако селектирате повеќе, ќе имате помалку отпад што ќе ви го подига комунална хигиена и помалку ќе платите. Тоа е идеално како би требало да се одвива. Кој повеќе создава отпад, повеќе треба да плаќа. И за крај би ме прашала, бидејќи главниот фокус, значи, на нашето членство во Европската Унија е фокусот на животна средина, фокусот на екологија. Колку Македонија е спремна на ова поле? Македонија законски мислам дека е 95-99% спремна, со некои мали ситни корекции во постоечките закони, и од тој аспект не гледам пречка. Најголема пречка е, кажав, свеста кај граѓаните,
бидејќи граѓаните свеста на граѓаните значи свеста на бизнисмените, на луѓето што ги водат фирмите дека треба да финансираат и дека од овие помалку од 2 евра по глава на жито што на крај ги плаќа нели индустријата, односно на крај ги плаќаме ние како граѓани преку производите, дека треба да се дојде до некој барем 4 до 5 евра по глава на жител што ќе го плаќа индустријата да се справиме како што треба со отпадот од пакување. Циркуларната и она што сакам да напоменам дека од неколку модели на циркуларната економија кои постојат како да се транзитираме од линарна во циркуларна, рециклирањето е најлесно нешто што можеме да го направиме, не треба никакви не прави никакви економски пореметувања, бидејќи да речеме еден од моделите на циркуларна економија е како што кажавме на почеток да создаваме помалку отпад и да ги реупотребуваме производите. Ако создаваме помалку отпад, значи помалку треба да трошиме. Ние сме сега општество потрошувачко, не само ние, цел свет. Трошиме, за илустрација, ние сега еден граѓанин на планетава Земја генерално годишно создава околу 500 килограми отпад годишно од еден жител. Пред 100 години се создавале 30 килограми. Пред 100 години биле 2 милиарди луѓе со 30 килограми, ние сме сега 8 милиарди со 500 килограми. И тоа е таа неодржливост. И она што треба да го сватиме сите е дека и бизнисите, и ние како граѓани, ќе треба полека да излегуваме од комфорната зона, да си ги трошиме ресурсите, односно производите, како дадени вечно дека ќе траат, бидејќи што повеќе ние купуваме храна, па ја фрламе, купуваме облека, па не ја носиме, чевли, автомобили, телефони, телевизори и така натаму, нема да ги штедиме ресурсите, пошто насталинијата ќе расте, нашите желби ќе расте, значи мораме полека да се враќаме на назад и да создаваме помалку отпад, и тоа е многу споро ќе биде. Тоа е нов економски модел, пошто државите сега растот го базираат на лична потрошувачка, значи треба да намалиме личната потрошувачка, и тоа ќе биде споро. Кога викам споро, веројатно 20 до 30 години од сега ќе биде тој процес на транзиција. Но она што одма можеме да го направиме е да го земеме шишето, лиминката, хартијата и да рециклираме, пошто тоа е исто еден од бизнес модулите во циркуларната економија. И тоа не зависи ни од држава, не зависи ни од глобални светски економски трендови, туку зависи само од нас. И тоа е најлесно што можеме да го направиме.